пройде некој време од кога последен пат го снимам последното видео од мојот серијал на тренинг со, последно беше со DJ Гоце, а денеска сум и во друга теретана, Гладиатор Джим. Оваа теретана, односно не во оваа конкретна теретана, туку Гладиатор Джим имаше и во автокоманда, таму вежбав пред 7-8 години. Денеска сум пак тука и ова е домот на еден наш бодибилдинг шампион, кој што си има напреворено на над 50 домашни интернационални такмичења. Предпоставам дека оние кои што го пратат спортот и се љубители на бодибилдинг во Македонија веќе знаат за кој станува збор. Ќе обикнам тука до мене. Тошка. Добро ни дојде. Добро бе, најдов. Во нашиот храм. Да, ваш храм, фалдично е прим предвод, како втор дом тебе. Така, да, кога примаш некој тука, ти е како дома да го примаш. Овде се осеќам баш оноа што свој на свој. Така. Кажи ми Гладиатор, ја Гладиатор има вежбан од автокоманда. Од таа тој Гладиатор. Да, имавме, мислам, 2011-2012. Тука негде, така. Се дава автокоманда, имавме, но за мене фитнес центарот е нешто што треба да бидам присутен. Така. Не го гледам како некој бизнис, туку повеќе го гледам нешто што премногу го сакам, тоа што треба да бидам присутен и јас и сите оние што сакаат да доаѓаат мене да ме гледаат и сите оние што сакаат јас да ги видам. Така да дома на гости. Не можев да се пронајдам во два фитнес центри и оние што имаат цели ланци на фитнес центри, но вистина е тоа му честитам од срце, тоа е сериозно. Тоа веќе е друг вид на менеджмент и посветеност. Да. Тоа го спомнав од причина што имаме долги добри спомени таму, таму имам вежбано со знаеш која екипа. Вежбано имам, вежбано тука, тоест тука нема вежбано, имам вежбано и во Пелагонија, да. Колку време постои како бренд Гладиатор? Знам дека од 2007 година, така? Веќе 13 години постоиме. Да, да, да. И на вистина многу многу луѓе поминале низ Гладиатор. Некоја груба цифра? Ќе кажеме? Па сигурно над 89.000 има поминале. Ама цела кисел води, аеродром гарантима смртен. Да, да, и посебно веќе што многу млади започнале овде со спорт и сега ги гледам како успешни спортисти. Уште поголемо задоволство ме што има многу постари во теретаната кои што вежбат на вистина тоа е нешто што посебно ми исполнува. Така, одлично. А денешниот концепт на видеото ти го кажав, значи денеска ме на тренинг со тебе. Кажи ми што ќе вежбаме, што одлучиме да правиме, што да им презентираме на тие што ќе не гледаат. Денес ќе направиме тренинг за гради. Мислам малку дека е поинаков тренинг, не е со големи тежини, не е со големи опторатувања, која што би рекол повеќе паметен тренинг и може да сите слободно да си го пробат, може мислам дека може да го направат. Да го направат. Да. Океј, може да почнеме. Да. Секоја прва серија ја правам со слободна тежина, со убаво да се загрееме, да не дојде до повреди. Така да им даеме... И тоа им го препорачувам на сите млади, значи убаво да се загреват, така само со шипка или со своето тело, така да... Ама на тој начин му даваме сигнал на телото да знае да се спреми што ќе вежба. Го подготвуваме, да. Така. Додека Тоша се загрева и си се припрема за тренингот што следува, Тоша, јас ќе си зборам, ќе си поставам прашање, ти вежбај се, загревај се. Ќе почнеме од најбазата, од најпочетното тоа што те спојува тебе со фитнесот. Кажи ми, колку време си во бодибилдингот и какви се твоите почетоци? Кај стартна целва приказна Тоша Зафиров, бодибилдинг, медали, Лас Вегас, па се до Лас Вегас, сори, тоа е како завршено поглавје. Јас ќе си вежбам, ти кажуваш, збори си. Некаде на 16 годишна возраст добив една книга од мојот кумшин од Петар Челик. И само што го видов онака ме фасцинира како тоа изгледа и првично што направив во мојот подрум почнав, направив некои реквизити за вежбање, но тоа не беше тоа. И отидов во фитнес клубот во Неготино пак. Само што влегов во тој клуб на вистина едно мало клубче, околу 50 на квадрати, но тоа што тку беше отворено, сечувам уште сега плав синтелон, имаше дрва, шпорет на дрва некој, онака некоја топла атмосфера. Така. Самото влегување таму се пронајдов таму. Така, уште од 16 години. Да, да, да. Пешачев по 10-12 километри за да одидам на школа, да се вратам втора смена, пак да одидам да вежбам. Со премногу љубов од почеток почнав да го правиме тоа и мојот тренер Пако кој што до ден денес се уште соработуваме добро. Да, тогаш ме советуваше да се спремаме за надпревар и на 17 годишна возраст го направив мојот прв надпревар, сечувам во Струга, освоив прво место во на државно првенство. По пат одевме, заборавивме да земеме лажици и сечувам дека од тегли орис јадевме со раце. Некој спомен. Значи може да го поздравиме Пако, пошто веројатно тебе Пако и да не бил Пако, може не си имал нема стил да си бил. Да, голем поздрав до Пако, наистина човек кој што посебно го ценам, го респектирам.
првата вежба ни беше коса клупа на спид машина. Да. Така, рекоме дека фокусот беше поише на негативни повторувања, контролираме. Втори идеме хамер прес, хамер стренд, бенч прес, ова така да, му даја, сега се викаше. Што имаме тука, имаме исто со контролирано темпо? Имаме три бавни, три спори, три бавни, три спори. Три бавни, три брзи мисли? Да, брзи, да. Три брзи, окей. 12 повторување. И кажеме дека само до некои што не гледат, ќе кажеме дека правилната форма, која вежбаме е од примерно значење. Најважно од се, значи. Добра контракција на мускулот, добар пристап на самото седнување и сето на телото да не биде во она правилна состојба, да не дојде до никакви повреди. Добре, да, и... Така тоа е најважно, како за почетници, така и за нас, искусни вежбачите, за да не дојде до повреди. Не да повреди, да можеме максимално и целосно да ги стимулираме мускулите, кога ще ги преме. Така, ако преме гради, да преме гради, да не преме контракција, добро на градите, да најбитно од се, да го поврзиме мозокот со она мускулна партија која што вежбаме. Важно да почувствуваме онака. Така, тоа што го преме. Тоа што рече Божем полесен тренинг ќе правиме, ама овие негови техники три полесни, брзи, длесни, брзи, може се ги измеша брзини. Не знам колку ќе бидат овие за почетници, веќе ама ќе пробам ќе кажам. Е баш за баш кога спомна околу тренингот, обично тренинг за нозе ми е стварно тежок, онака баш убисен, вика. И снимав само една серија и напишав предизвик кој сака да направи серијата. И ми прати едни дечки од Куманово, пробале само една серија да направат, е два отидоа до Шанк, е два отидоа до Шанк и надоле по скалите е 27 со една серија. Така да. Тем било предизвик. Голем предизвик. Значи тоа не е за почетници баш. Кажи ми вака, знам дека си бил на многу такмичења, имаш доста настапи како на локално ниво, балканско. Повеќе од 50. Тоа е веќе сериозно. Кажи ми кои се настапите кои што можеш да ги издвоиш да речам дека имаш најдраги. Можеби ова ти е последново сега ти кажеш сами зашто се работи, но изминативе години, кој ти било нешто кое што ти достало највеќе впечаток од можеби од аспект на како било организирано, победи твои, колку ти биле тешки припремите, кои се некои такмичења што можеш да ги издвоиш. Ти збори си јас си правам. Според титула, ако збориме, најдраго такмичење од семи е освоениот медал на Мистер Олимпијамата. Така. На вистина, кога одевме во Америка со Габи, претходните две години, бевме рангирани околу 40-45 место и секогаш кога ги гледав оние што взимаа медал, толку го посакував тој медал. Аха. И секогаш знаеш на Габи да прашава некоја че дојде ред да заиме да медал. Да. Кога бевме во Будимпешта, исто така, вечерта шетаме, бидејќи два дена за такмичењето, полуфиналито помина, вечерта шетаме, вечер за некој беше завршено такмичењето и во кафич седат со медал, го гледам тој медал, а ве солзи ми идат толку што го посакував тој медал. Тоа надпреварување, за да биде уште по-драматично сето тоа, не оставија 7 луѓе во финале, а само 5 взимат медали, оние што се да топ 5. И од 12 саатот од полуфиналите до вечерта до 6 саат мислам дека срцето ќе ми спукаше. Да, веќе толку бев блиско веќе до тој медал, а толку далеко. Далеко, да. И кога не прочитаа топ 5 финалисти вечерта, мислам дека бев најсрешниот човек на светот и кога излегов на бина, а Габи веќе имаше освоено 2 медали во велнес. Знам пред тебе веќе тоа. Да, и се она вториот медал кога го освои, ми го иде ми дава на мене. Вика, земи го медалот, викам, не е за мене, кажа, ако треба јас ќе земам. Таа толку силно почна да плаче и мојот другар Трајче од Струмица беше исто така со нас. Толку емоции имаше во нив и што собственикот на Мистер Олимпија кој што ја купи сега, со воодушевување гледаше, онака, можеше да примете колку многу ни значи тој медал. Мислам дека тој медал нема пари, нема нешто што може да го купе. А едни од подрагите такмичења кои што ми се во сеќавање, Државното правенство 2015 година во Неготино, го организиравме заедно со Бодибилдинг Федерацијата на Македонија. И тоа такмиче ми е посебно драго, бидејќи пред мои други пријатели од деца што сме биле заедно роднини, сите оние што ме гледаат по Facebook, по Instagram и како изгледа оние такмичиња, може да ги видат во живо и да се претставам ја пред нив. Наистина тоа такмиче ми е посебно драго. Победив тогаш, бев апсолутен шампион на Македонија. После тоа бевме на Арнолд Класик во Шпанија, но тие две такмичиња ми се онака така, баш драги. Мислам однос на Мистер Олимпија, тоа е мислам дека сон на секој кој што влегол во тератана и сакал нели има амбиција да се такмичи, мислам дека тоа му е него врвот на така на сево што го прави и ти излипне емоции твои на Габи да. И на твојот пријател Трајче се неслучани пошто знаат ни што се си прошол. 20 години, 23 години веќе сум во ова со Габи после последните 10 години активно сме заедно во сето ова и ние ги поминуваме буквално секој миг заедно и она знае низ какви и јас знам низ какви тешкоти и поминуваме заедно. Колку пати од Грчи не можеш да се отидеш од дома, колку пати сме лежеле на земја, не можеш да станеш изнемоштеност.
Бидејќи ние некој се случувало една година имав 6 натпреварувања во една година. Тоа е цела година да, строга диета, 6 пати да го празниш, да го полниш телото, за оние што знаат што значи, тоа е навистина тешко так. И исцрпуваш. И таа знаеш, често зборевме и ако го одевме за Будимпешта, воопшто збор не кажавме за тој медал, толку го сакавме, но не сакавме да кажеме да некој очекување да имаме, пак повторно да не се разочараме. Навистина посебно место имат во нашата куќа тие медали. Во куќа и во срце. Да, и во срце и тоа е со облемот на Бен Вејдер за секоја ќе остане. И моите деца да бидат горди, и моите внуци, и цела Македонија да бидат горди. Виче ние сме првите македонци кои што учествувале на Мистер Олимпија и првите што земале медал. Тоа ми уште поголема горд. Да прави уште повеќе горди. За некој што не знаат иначе, Мистер Олимпија се одржува во Лас Вегас и беше во Орландо, беше сега, така беше? Во Лас Вегас. Во Лас Вегас беше, окей. Лас Вегас е градот кај што се дешава се и се што и буквално мислам дека може тоа што го очекуваш, тоа што не очекуваш се случи таму. Ја нешто како да начув дека нешто и Холивуд почнал да те брка. Ке потврдиме ли кога решиме за тоа? Лас Вегас е самото слетување на аеродромот да слетуваш на друга планета. Наистина е направен град за шоу и вреди да се посети и убав и за живење. Вече и доста и безбеден град и има премногу бизнес и пари и ова што го работиме ние има многу интересни фитнес центри, многу се вежба активно. Бизнес светот и во тој во фитнесот доста да. Доста развиен претпоставувам. Да. Па кај што има чат има йога, нели така? Така, супер, баш. Кажувај се, шој го Холивуд? Шој го Холивуд? Имавме случај на средба со Стивен Остин. Кој беше тој? Па во Експандед тројката што глуме со мислам дека со Сталоне, така? со Брадишка еден така исто вежба, Кенја, да, так, да, Кел, да, да, да. Имаше некој негово шоу, имаше неколку околу 1000 луѓе што гледа тоа беше во така? Во Планет, во хотелот. Застанавме ние со сите други да видиме што случува, нели? Така. И од сите тие по некоја случајност му одбра мене за да снимаме заедно нешто. Имаше тој некој негово шоу таму околу 45 минути. Физички преоспозиција му се допадна него како изгледам. Так. Тој има некој негов проект кој што треба да го снима. Так. Мислам при крајот на годината направивме некои преддоговори со неговата продукција так. И треба некој јазик нешто да досовршам и сега кога ќе одиме во октомври треба се видиме пак, ќе видиме здраве што. Значи, сакаш да кажеш дека има потенцијал за има големи шанси и Америка е земја на можа. И навистина оние што малку поспецифично изгледат има шанси голема да пројдат таму. А ли колку јака работа? Кај нас за да создадеш некој контакт или нешто да реализираш од тој свет, нешто по медиумски експонирано, треба да правиш, да влечеш, да објаснуваш, да се мољакаш, да се така. А таму буквално можеш на улица. Ова беше буквално на улица, ова, така проаѓаш измеѓу Планет Холивуд и уште еден хотел. Кај што се случуваше целиот тој настан и по случајно се што се случило ја со Стивен Остин каде би имал свој види ја веруваш во случајност ја не верувам во случајност а веќе ништо не е случајно нема случајно со некоја причина и затоа со таа причина сме биле во Лас Вегас со таа причина сме биле тоа на тоа место да бидеме така да верувам во сега она што случува се со некоја причина што кажа што точно ќе гледаме некој филм на Netflix може дај боже некој со тебе Знаеме дека Македонија е прилично мала држава во компарација со останатиот дел од Европа и светот. Она што си го видел по Европа, по Лас Вегас, по Америка, може да свадиш што твари колку сме ние малецки како држава и како општество. И тоа на некој начин ги лимитира можностите за било кој просперитет, да речам така. Не е туку така едноставно човек да успее да се пробие во ова подневие, особено Македонија и Балканот. А знам дека многу млади ќе гледаат, доста луѓе ќе видат, кои што ќе се прашуваат, може имаат амбиции да бидат дел од фитнес светот како тренери, преварувачи, сопственици, бизнис сопственици. Или на да. Што и да е. Што е твоето мислење и став како некој што прошол доста години во овој свет? Можеби што е твоето став и мислење? Што е твоето став и мислење во однос на дали еден млад човек, ако е доволно упорен, истраен, има доволно голема визија, може да успее во Македонија? Затоа што нели сите викаат ајде избег во странство, така батали Македонија што ќе бараш тука. Дали има потенцијал некој да направи нешто, да креира нешто кое што е нели не секој ден незамисливо за просечен човек? Најпрво треба да си ја сакаме државата и да не чекаме ние од државата, туку ние да даеме нешто за државата. Кога ние сите помалку би давале, тогаш би била јака како држава и ние како нација би биле многу јаки. Тоа више менјање на мајндсетот дека нели сите сме жртви чекаме нешто они дадат. Ние сите чекаме а не сакаме да дадеме. Треба да дадеме па да. Да добиеме. А то за си правам. Зборис ја сме си правам. Второто прашање, дали може да се успее? Еден пример јас ќе дадам сега.
Кај мене во неготино да отиде сега во дечката соба кај што сум спиел, мојата соба што била, се уште е закачен Кевин Леврон од пред 25 години. Ајде, значи, у две реченици, кој е Кевин Леврон, само да им кажеме на тие што не знаат? Кевин Леврон е еден од топ 5 билдери во светот, кој што е премногу ценет, поштуван, три пати мистер Олимпија, освојач на Арнолд Класик, еден од најголемите бодибилдери во светот. Икона, рамно со Рони Колеман, Джей Катлер, со сите ти. И голем, многу респектиран во свет на бодибилдери. Значи, тој што ми бил идол, што сум го гледал на постери, на списанија тогаш, после 20 години, дојде ред тој човек да биде мој најдобар пријател, да бидам јас негов бренд амбасадор за овде за Македонија, за Балканот. Кога бевме сега во Америка да бидам заедно со него на неговиот штан, тој кај нас дома дојде заедно со Блаже свирија на гитара, заедно јадевме, спремавме јадење све. Значи нема нешто што не е возможно. Сонувајте, сакајте, но работете. Треба да работиме на тоа. Ја 25 години работам на ова упорно. Ја не се откажав во ни еден момент. И кога бев обезбедување во 6 управа, кога бев на високо личности обезбедување, пред се им беше теретаната нешто што го сакав премногу. Ја во 4 наутро сум се враќал и дома сум возел точок статичен, под мене не можеа да спијат комшиите ми тропа цело време. Значи, премногу го сакав тоа, никогаш не се откажа. Ја напуштив од работа, државна работа што имав, сигурна работа од полиција, за да се посветам на бодибилдинг. Значи, навистина го сакам и знам дека овде се пронаоѓам. Единствено нешто кое што го работам со љубов ова, а за да имаш успех во нешто е она што го работам со љубов. Императив за да имаш успех во нешто, така, мора да имаш прво да го сакаш тоа и да ти биде нешто кое што ти е пасија. Да. И сето она што ни се случува во истекот на животот, некои негативни работи треба да ги сватиме, тие се за некои наши позитивни работи, да ни дадат во животот само повеќе сила за да успееме повеќе. Ама јас знаеш како гледам тој како еден вид на тест. Колку ствари сакаш нешто да успееш, колку сакаш да постигнеш, пошто ако ти се сопинеш на првата сопка и таму се откажуваш, тоаш колку стварно го сакаш тоа? Не, ама за се е така во животот, а посебно за ова што го правиме ние. И сега не можеме сите да биеме ние, сепак Македонија е мала земја, посиромашна земја, не може. Зборевме јас сети пред некое време. Значи овде кило лосос е 1000 денари, а во Америка на 4-5 000 долари плата е 500 денари. Значи голема разлика, имат многу повеќе услови тие луѓе што се таму. Да не збориме за фитнес центри, за сето она што е и тренери, и сите луѓе што те обкружуваат. Секако бе во Калифорнија, кога бевме во Венус, во Gold Gym, кај што вежба Арнолд Шварценегер, заедно со Сол Чарлс Гласс и со ред други тренери што се еминентни во светот на бодибилдинг, на фитнесот, и веднаш мајнцот ти се менјава за све. Така да, не да не е споредливо, тоа е, тие се многу понапред од нас, но ние кај нас моментално имаме навистина многу услови, големи услови, се отворија премногу добри фитнес центри, навистина кои што се запофалува и кои што пружат навистина многу добри услови, сериозни услови. Сериозни услови, збориме дека се конкурентни на многу европски теретани, можна и едни од подобри теретани да имаме во Македонија. И во Македонија навистина има луѓе кои што се занимаваат со фитнес сериозно, кои што се занимаваат со години и години, кои што се добри во тоа што го работат. И навистина ја респектирам многу од нив. Еден од нив си и ти. Ја те познавам тебе со години и години, например, не си може во светот на оној такмичарски бодибилдинг. Но она влијание кој што го имаш во фитнесот и затоа кога ти го слушав последното интервју ти пишав порака. Еден си од ретките кој што знае фитнесот да го представи во едно право светло. Бидејќи обично кога ќе спомниш бодибилдинг или теретана, веднаш тоа асоцира на тепач, на вратар, на... Стереотипите се многу активни. Да, но во суштина се, ова е здравје пред се. И кога така ќе го сватиме, тога ќе одиме многу понапред. И има многу од постарите билдери, што се со мене генерација кои што ги поштувам, и Мирко, и Тоше, и Аце од Штип, и од Перово, Васе, баш синоќе си пишавме со Васе, го прашував за докаде со припремите, знам дека се спремам с такмичен, поздравувам и него. Но висно ги респектирам сите тие оставиле сите трагови. Сериозен белек на... Паљо Битола, човек легенда, например, кој што... Ја пред него имам пишувам, треба да изградам споменик во Битола, на вистина, поминале луѓе и луѓе, млади и млади покрај него и станале успешни во својот живот, така што тие се луѓе, сите се почит. И ја ги почитувам сите оние што имат и од најмала теретана, како Пако во Неготино, во Кавадарци, во Гевгелија, било каде, каде што децата наместо на улица да се, тие се собираат во теретана. Так. Тој прави добро за тие, за тие луѓе. Така што респект за сите имам огромен. Сите што се во делот е свет. Да. Али више кога ги спомна теретаните, нели, дека имаме веќе добри услови во Македонија, така што се конкурентни на европски теретани и така натаму, но и тоа не е репер дека тоа е предуслов за успех, затоа што ти си го правил тоа, кога немало ништо. Да. Така, кога си почнал 17 годишно дете, кај пак у подрост на теретана, така, од најмалите услови, поентата ми е дека не мора да имаш желбата све, визија, за да почнеш. Желбата така. И визија, што сакаш од себе, тебе да имаш точна цел. Например, јас си правам
годишна, тригодишна, петгодишна цел, што сакам да постигнам, например, ова година точно знам на кој натпреварување ќе одам, каде ќе одам, на одмор, каде ќе одам, што сакам да постигнам до декември. Имам цел за наредните 3 години што треба да исполнам. И ја работам година за година, 5 за 5, 10 за 10, така да знам кај се наоѓам, знам кај треба да бидам. Значи треба да бидам поуспешен од минатата година, не само како физички како изгледам, туку и како човек, како родител, како татко, како човек кој се занимава со бизнис и било што. Значи бодибилдинг и фитнесот ова не е столбот на она што го правиме. Сршта, но сепак ние треба да гледаме пошироко малку, да видиме еден пример на сите. Затоа ја сакам и ја ставам некогаш убава колија. Да, сакам да видат и младите дека и од спорт, од бодибилдинг ова може да се живее, да се заработи, може да се купе таква кола, дека може да се живее. Без разлика дека сме од Македонија, посебно денес во светот на интернетот денес цел свет ни е отворен, ние веќе глобално, веќе не е локално, може да работиме кај сакаме со кој сакаме. Така што само како размислуваме, како гледаме и колку ги искористуваме денес сите ресурси кои што се пружаат. Но треба да се едуцираме добро, да не наштетиме на други, да бидеме првен само критични спрема самите себе, да знаеме што работиме и сето она што го правиме на други, да го пробаме на себе. Тогаш ќе знаеме како е тоа, како функционира кај другите. А не да експериментираме кај некои, да нарушиме некој здравје или било што, бидејќи сепак е греото да се играме со туѓи животи на некој начин. Тренингот гради, заедно со Тоше е завршен. Ова Тоше ќе согласим дека не е баш за почетници, направиме доста вежби, импровизација, малце, ама добро. Битна беше друга поента кој сакаме нели да доловиме. Ќе ти кажам едно многу големо фала што ми укажа честа, пошто за мене е чест. Јас сум од тебе доста помал. Јас сум буквално растал со ваши слики и ваши видеа на тебе, на Урко, на Тоше Живков, на Палјо, на сите тие луѓе кои се делат овој свет. Јас сум растал со вас, буквално сум се угледал на тоа што сакам да бидам и да постигнам, така да ми е голема чест, како што ти рече со Кевин Леврон, така од детските години, така јас сум бил 16-17 годишниот кој што пораснал и сега е на ниво да дојам со тебе тука да снимам, така да голема фала што ме прими кај тебе дома, буквално. И ми е многу драго што ова што го седа, ова што го кажа, сериозна работа затоа што јас според мене човек успешен, но колку што е влијателен по добрите дела. А за тебе стоја многу добри работи направени, кој што е пример за тебе, за твоето семејство и се ово окружување кој што го имаш околу тебе. Така да е на голема браво и на голема фала. Се надам дека сите некои што го гледат ова ќе можат барем нешто да научат и барем еден човек, ако најде инспирација и влијание во ова, ова видео е повише од успешно. Благодарам и на тебе што ми беше тренинг партнер денес. Да, денес. Како што кажав, те познавам многу одамна и навистина сум горд што има луѓе како тебе што го презентираат бодибилдингот, фитнесот и се ова што ме опкружува во едно вистинско право светло она што треба. Твојата скромност, умереност, познавање од ова навистина праве фитнесот во една друга димензија го крева. Фала ти на тебе што беше денес мој гостин. Фала на убавите зборови кои што ја кажа за мене. Од срце кажам. Се надевам дека ќе мотивираме многу млади па и постари да почнат. Така. Не мора професионално, доста е да почнат со да водат малку грижа за себе бидејќи пак ќе повторам, нашето тело е единствено место кое што мораме да живееме. Затоа водете сметка за него. Така да. Дечки, тоа е тоа за денеска. Као за крај секогаш кликнете лайк на ово видео и subscribe на мојот канал. Ќе гледаме за брзо ново видео.